Dobroč, poštovani gledači, го следите најновото издание на вестите на КТВ телевизија. Започнува асфалтирањето на новиот кружен тек. Општина Кавадарци информира дека од денеска до 5 јуни ќе се изведуваат градежни работи, асфалтирање на новиот кружен тек на спојот од улиците Партизанска, Блажо Алексов и булевар Видео Смилевски. За таа цел ве известуваме дека во овој период наведените делови од споменатите улици ќе бидат целосно затворени за одвивање на сообраќајот. Ваквиот привремен изменет режим на сообраќај ќе биде означен со соодветна вертикална сообраќајна сигнализација од страна на изведувачот на работите, информираат од општинската пресслужба. Воедно општината ги информира жителите на околните згради и куќи да ги отстранат своите возила и другата механизација од наведените улици, како би можела оперативата на фирмата изведувач асфалтирањето да го изврши непречено и благовремено. Се гради тротоар на дел од улицата Дисанска во Кавадарци. Во рамки на реализацијата на програмата за комунална изградба, Општината Кавадарци започна со проект за изградба на дел од тротоарот на улица Дисанска, информираат од преслужбата на Општина Кавадарци. Се работи на подготовка, тампонирање и поплочување на површина од 500 метри квадратни со приоритет на страната каде се наоѓаат индивидуалните станбени објекти. Изведувач на работите е кавадаречката фирма АС Машини, која согласно проектот покрај поплочувањето треба да вгради и 220 метри големи и мали рабници. За оваа намена, Општината инвестира 1 милион и 50 илјади денари, парите се обезбедени од буџетот сметка за комунална изградба. По реализацијата на овој проект, Општината на овој дел од улицата ќе обезбеди понормални услови за движењето на пешаците во овој дел на населбата Парк. Ротари клубот од Неготино донираше отворена училница во основното училиште Гоце Делчев Неготино. Ротари клубот од Неготино ја продолжува својата хуманитарна мисија. Денес тие му ја предадоа во употреба новоизградената училница на отворено на основното училиште Гоце Делчев од овој град. Еве што во оваа пригода рече председателот на неготинските ротаријанци Владо Јованов. Ротари организацијата е едно здружение кое е ширум светот каде што се собрани луѓето професионалци во своите области, од различни области, се со цел пружање на хуманитарна помош и поддршка на локалната заедница. Мисијата на Ротари заедницата представува градење на мир во светот, грижење за мајката и детето, обезбедување на питка вода за пиење и санитарни услови, вложување во образованието и помагање на развој на локалната економија. Ротари клуб Неготино, како и секоја година во изминативе години, има организирано различни донации кои што се претежно насочени према децата во град Неготино. Оваа година мотото ни беше за првачињата во Неготино, така да обезбедивме школски прибор, обезбедивме енциклопедии за првачињата, имавме акција каде што водивме првачиња во Стопанска банка, каде што видоа различните монети, начинот на броење, пари и функционирањето на банката. Имавме акција со првачињата од подрачните единици, каде што бевме на посета на стоматолог за грижа на оралното здравје и презентација како истото тоа треба да види превентивен преглед на самите дечиња од подрачните училишта. Ротари клуб Неготино оваа година донесе одлука да годишната донација биде насочена кон училиштето Гоце Делчев со изградба на една и донација на една училница на отворено. Се надевам дека оваа училница на отворено ќе ни придонесе за развојот на образованието и ќе го поттикне развојот на образованието на повисок, ќе го подигне на повисок степен во нашата општина. Се надевам дека овде ќе се одржат многу часови каде што децата ќе стекнат многу нови знаења. Уште еднаш благодарност и до сите други донатори кои што освен Ротари клуб Неготино помогна за да биде реализирана оваа донација. Уште еднаш, баш ми е драго, бидејќи јас сум бил ученик во ова училиште, да ја потенцирам дека ова е моментално најдобрата донација во Македонија. Бар по нас.
Учениците од основното училиште Гоце Делчев приредија скромна, кратка музичко-сценска приредба, а на крај во име на сите од ово училиште се заблагодари директорот Петар Мантев. Би сакал од мое лично име, од името на сите ученици во основното училиште Гоце Делчев и вработените да се заблагодарам за прекрасната донација на Ротари клубот Неготино. А со ова би сакал да ја потенцирам и нашата долгогодишна соработка која што е започната уште од самиот почеток на функционирањето на Ротари клубот Неготино и првата донација која што беше од страна на Ротари клубот добиена во основното училиште Гоце Делчев во висина од околу 30.000 денари кога јас ни беа донирани спорски реквизити. Потоа, од истата организација во подрачното училиште Долни Дисан, кое што е под нашето училиште Гоце Делчев Неготино, ни беше донирана маса за пинг-понг од страна на Ротари клубот Неготино. Како што потенцира и председателот, и оваа година продолжи нашата соработка со Ротари клубот Неготино преку разни активности со нашите првачиња. И ја заокруживме со оваа прекрасна донација од нивна страна летна училница за потребите на нашето училиште. Донацијата на летната училница во висина од околу 180.000 денари, кои што средства ги обезбедија луѓето од Ротари клубот Неготино, за што јас искрено им благодарам. Со оваа летна училница ќе ја збогатиме наставата и креативноста на наставата во нашето училиште. Село во Доврати и Градско доби контейнери за селектиран отпад. Од вторник за оваа село стартува и организирано собирање на комунален отпад, кој ќе се спроведува еднаш неделно од страна на јавното комунално предпријатие Клепа. Село во Доврати и Градско доби контейнери за отпад. Истите се поставени во текот на вчерашниот ден, а ваквата активност го најави организираното собирање на комуналниот отпад во Доврати, кое ќе започне од вторник и ќе се спроведува еднаш неделно од страна на јавното комунално предпријатие Клепа Градско, дознаваме од локалната самоуправа. Во моментот во ова село се поставени 7 контейнери за селектиран отпад, а исти такви 10 до од Пакомак поставени се и низ Градско. Од локалната самоуправа дознаваме дека општината во соработка со Министерството за животна средина веќе има и договор според кој за брзо време ќе добие уште дополнителни 10 контейнери и 200 канти за отпад кои ќе бидат распоредени по домакинствата. Инаку ваквата одлука се поклопува и со барањата на жителите кои преку иницијативи долг период беа изнесувани и пред Советот. Од секторот за односи со јавноста при локална самоуправа Градско, дознаваме и дека во периодот што следи Општина Градско ќе изработи проект на документација за изградба на улица во село Водоврати и исто така ќе се изгради Летниковецка и училиштето, кој ќе биде достапен за сите жители на Водоврати. Во Неготино се одржа општински натпревар по прва помош. Во организација на Црвен крст на Република Македонија, општинска организација Неготино, вчера се одржа традиционалниот општински натпревар по прва помош. На натпреварот зедоа учество вкупно 4 екипи во двете категории и тоа подмладок од основните училишта Гоце Делчев од Неготино и Димче Ангелов Габерот од Демир Капија, како и категорија младина од Средношколскиот училиштен центар Свети Кирил и Методиј. Натпреварот се одржа во манастирот Свети Ѓорги во Неготино во прекрасна атмосфера каде младите учесници ги покажаа своите вештини во справување со несакани ситуации со пружање на неопходна прва помош на лице место. На натпреварот првото место во категорија подмладок го освои екипата од Општинското основно училиште Гоце Делчев Неготино, додека во категоријата младина прво место освои екипата на Средното општинско училиште Свети Кирил и Методиј од Неготино. Токму екипата во категорија младина, која го освои првото место, продолжува понатаму со надпреварување со учество на државниот надпревар, кој оваа година ќе се одржи во септември во Кичево. Психопедагошката служба од сите основни и средни училишта ќе биде целна група на дисеминацијската сесија во Општинската организација на Црвен крст Кавадарци. Истата сесија следната недела ќе се спроведува и во Кавадаречката полиција.
Во организација на Обштинската организација на Црвен Крст Кавадарци, дисеминацијска сесија следната недела ќе се одржува со психолошко-педагошката служба од сите основни и средни училишта во Кавадарци. Целта е оваа група како најрелевантна да се дисеминира за знаењето и хуманоста на Црвен Крст, ќе бидат презентирани меѓународното хуманитарно право и дополнителните протоколи како и Женевската конвенција, бидејќи во вакво време на судири, каде што има бегалци од Сирија, многу е важно сите да ги знаат своите права и како треба да делуваат и што треба да прават. Токму преку ваквата дисеминацијска сесија, целната група ќе се запознае општо за Црвениот Крст и неговата работа, па во случај на веќе споменатите потреби, да знаат и тие како да се постават, познаваќи ги своите права, да знаат што и од кого да бараат и што да сработат, па да донесат и одлуки, вели во изјава за КТВ Розе Илова, секретар на Црвен Крст Кавадарци. Инаку по првата дисеминацијска сесија, која ќе се одржи на 6 во среда, во просториите на Црвен Крст со психолошко-педагошката служба од училиштата, втората сесија е утредента во Кавадаречката полиција, каде целна група ќе бидат токму вработените во полицијата. Од секретарот дознаваме дека досега вакви дисеминацијски сесии направени се и со учениците од три основни училишта во Кавадарци со целна група 8 и 9 оделение во текот на изминатата недела, а сесиите на дисеминација низ останатите училишта во Кавадарци поради летниот распуст продолжуваат од септември. Според Управата за јавни приходи, неиздавањето фискални сметки и сомнителните сторнирања остануваат најчестите законски злоупотреби. Неиздавањето фискални сметки и сомнителното сторнирање на сметки се најчестите злоупотреби што ги открила Управата за јавни приходи во последните контроли кои ги спровела во периодот од 19 април до 22 мај годинава. Во овој период од контролирани 311 објекти, мобилните екипи на УЈП откриле неправилности во работењето кај 108 објекти низ целата држава. Најголем број неправилности, 28, беа констатирани во Скопје, каде беа контролирани 92 објекти, а најмалку неправилности по една има во Делчево и Македонска Каменица. Од почетокот на годината, од контролирани 3086 објекти, констатирани се неправилности во работењето кај 362 објекти, од кои 98 се во Скопје, а само еден во Делчево. Со контроли биле опфатени хотели, ресторани, сендвичари, барови, пицерии, автомеханичари, вулканизери, продавници за автоделови, салони за убавина, фризерници, цвеќарници, продавници за облека и манифестации што ги организираат општините. Најчести неправилности утврдени со контролите се неиздавањето фискални сметки, односно користење на компјутерски сметки маркери како замена на фискални сметки, непоседување на резервен фискален систем на опрема, непоседување и неевидентирање на податоци во книга за дневен финансиски извештај и итна сметководствена книга, неусогласен промет, односно разлика на готовински промет во каса и евидентиран промет преку фискален систем на опрема. Например, највисок износ на разлика во каса од 82.879 денари е констатиран кај даночен обврзник во Охрид, каде евидентираниот промет преку фискалниот апарат изнесувал 53.873 денари, а во касата имало 136.752 денара. Врз основа на анализа на податоците од фискалните сметки на опрема, со вграден GPRS уред, констатирани се состојби со голем број на сторни фискални сметки кај некои даночни обврзници. Кај некои од овие обврзници е констатирано континуирано дневно сторнирање на фискални сметки, што го надминува бројот од 130 дневно, со сторниран вкупен дневен промет кој се движи и до 40.000 денари. Во март и во април годинава сторнирани се вкупно 4127 сметки во вредност од над 1 милион денари, и тоа само кај еден угостителски објект во Скопје. Од 100.000 до 500.000 денари има 185 сторнирани сметки кај три угостители во Скопје, Охрид и Прилеп,
а од 50 до 100 000 денари сторнирани се 76 метки за еден месец кај еден угостителски објект во Скопје. Вкупно во март и април, кај 144 најчесто помали даночни обврзници, утврдени се 5097 сторни сметки. Тоа значи дека даночниот обврзник му дава на потрошувачот фискална сметка, но доколку тој не ја земе, оди на ризик дека ќе биде сторнирана и врз основа на тоа се прави еден вид на затајување на данок. Законски не е ограничен бројот на фискални сметки што може да бидат сторнирани, но кај објектите кај кои постои сомнително сторнирање на сметки, управата спроведува повеќе годишни ДДВ контроли и контрола на персоналниот данок неколку години наназад за да се утврди вистинската фактичка состојба. Најавено е дека наскоро управата за јавни приходи ќе спроведе кампања за покревање на свеста на граѓаните да бараат, а фирмите да издаваат фискални сметки, како и дека летово ќе се зголемат контролите во туристичките агенции и летните фестивали и фестови. Екипата на Сдруженијето на пензионери Кавадарци е се вкупен победник на регионалните спортски игри во Демир Капија. Пред два дена Демир Капија беше домакин на регионалните спортски игри за припадниците на третата доба. Екипата на Сдруженијето на пензионери од Кавадарци по традиција и годинава зеде учество во сите спортски дисциплини од надпреварот, стрелаштво, пикадо, шах, тегнење јаже, слободно фрлање на кош, фрлање джуле, трчање, скок од место, домино и табла. Во сите овие дисциплини ние сме се вкупен победник и го понесовме пехарот од 23-тите поред регионални спортски игри, гордо потврдува за КТВ председателот на Сдруженијето на пензионери Кавадарци Ристо Анджушев. Тоа значи дека во петтиот вардарски регион во игрите освоивме вкупно 9 први места, 5 втори и 4 трети, што значи сме убедливо најдобри, додава Анджушев. Со победниците, односно пензионерите, со освоено прво место во случајот стрелаштво мажи и жени, скок од место, тегнење јаже, домино, табла и фрлање джуле, Сдруженијето на пензионери Кавадарци обезбеди учество на републичките спортски игри кои ќе се одржат на почетокот од месец септември во Скопје. Ова е уште една успешна работа за спортистите во Сдруженијето. Целата работа и вложениот труд ги даде очекуваните резултати. Благодарен сум на нашите пензионери што активно се подготвуваат и учествуваат во спортските игри, но благодарен сум и за нивната пожртвуваност и вложен труд кој еве на крајот го дадоа и очекуваниот резултат, вели председателот. Сдруженијето има комисија за спорт која одлично функционира, па преку истата предходно се обезбедуваат и услови за подготовка на пензионерите кои учествуваат на спортските игри. Тука се председателот на комисијата Трајко Тасев и пензионираниот професор по физичко воспитување Блажа Петров, кои работат со нашите пензионери речиси два месеци и на крај целиот труд ги дава резултатите, деците на Анджушев. Летниот период и топлото време особено ни годат, па и ние пензионерите, слободно ќе кажам, може би сме и најактивни токму во овој летен период, смета председателот. Од него дознаваме дека Сдруженијето на пензионери Кавадарци со околу 100 своји членови на 3 јуни гостува во Македонска Каменица, на 5 јуни како најдобри во песна и игра од надпреварот за Вардарскиот регион учествуваат со пеачката и игра Орната група на републичката ревија на песна и музика во Скопје. Овој месец исто така Сдруженијето ќе гостува и во Куманово на меѓународниот фестивал на хорови, каде ќе има учество на Сдруженија од Србија, Бугарија и Македонија. На 19 јуни Сдруженијето патува во Лесковац, таму ќе учествува во меѓународната смотра на фолклорот заедно со Сдруженија од Србија, Хрватска, Бугарија и Македонија, а за на 17 јуни планиран е традиционалниот пикник во Дојран. Месец јуни е исполнет со активности, немаме многу време за чекање. Ние сме деца во третата доба и мораме времето што ни останува да го искористиме максимално и на најубав начин да се релаксираме и да го поминеме животот што ни преостанува, што е можно поубаво, вели председателот на Сдруженијето на пензионери Кавадарци Ристо Анджушев. Збирка од 100 етнолошки предмети од денес се изложени во музејот на град Неготино. Во музејот на град Неготино денес беше отворена изложба на етнолошки предмети.
Представени се околу 100 етнолошки предмети кои се дел од збирката во собственост на музеот на град Неготино. За самата изложба на отворањето говореше авторката на изложбата Драгица Чекорова, која воедно е и директор на Обштинската установа Музеј на град Неготино. Концептот на изложбата на етнолошки предмети е работен по тоа што се изложени предмети по изработка, значи материјална изработување и нивната намена. Сите овие предмети кои што се изложени се во собственост на Обштинската установа Музеј на град Неготино, кои што се валоризирани во збирка на етнолошки предмети. Почетокот на изложбата е представен преку гранчарските предмети, кои што покажуваат дека гранчарството било застапено уште од многу одамна, значи било како развиено занаетчество во Обштина Неготино. Потоа концептот на изложбата продолжува со представување на металните предмети, со представување на стаклени предмети, предмети изработени од дрво, и кои што се проткаени со декоративни елементи, односно со декоративните народни ткаеници, народни традиционална народна и носија, женска народна носија, која што била застапена уште од 18-19 век на територијата на регионот на Обштина Неготино. Изложбата за отворена ја прогласи магистер Анита Ѓорѓиовска, виш кустос историчар од Националната установа Музеј Куманово. Сите овие предмети кои што ги гледате на изложбата потекнуваат од крајот на 18-тиот век, па се до почетокот на 20-тиот век и се соберени по пат на откуп или подарок при теренските истражувања на етнолошкото одделение од 1996 година па наваму се до ден денеска, ни селата од Теквешијата. Самата изложба содржи околу 100 предмети, изработени од различни материјали, дрво, метал, стакло, керамика и текстил. Предметите се употребувале како алатки за извршување на земјоделските работи во домаќинството, за обработка на волна, памук, лен и коноп, како и за изработка на текстил, народни носи и ткаеници и рачно плетени прекривки за во погоќнината. Тие се изработени секако од вештите раце на столарите, ковачите, гранчарите, казанџиите и ткајачките, украсени со посебна орнаментика и колорит. Особено внимание на самата изложба привлекува женската народна носи, која што е карактеристична за Теквешијата, и ако направиме една споредба со носијата од Кумановско во начинот на изработката, во техниката, извезувањето, украсувањето и орнаментирањето, ке забележиме дека во носијата од Теквешијата превладува протоколовата боја, за разлика од Кумановската, каде превладува црвената и црната боја. Таква е разликата видлива и кај ткаениците, кои се разликуваат во начинот на изработка и шарање. Во Теквешијата превладуваат флоралните мотиви, за разлика од Кумановско, каде доминираат геометриските орнаменти. За пошироко за оваа изложба ќе можете да прочитате во самиот каталог и да не должам сепак многу, би додала дека оваа етнолошка збирка представува едно богато културно наследство на градот Неготино, како и на самиот музеј Теквешијата, кој треба да го негуваме, да го сочуваме од заборавот и да го презентираме пред македонската јавност и пошироко. Драги гости и посетители, љубители на етнологијата, изложбата ја прогласувам за отворена. Рекапитулар, на крајот од фудбалската сезона даде управата на ФК Тиквеш заедно со градоначалникот Митко Јанчев. Управата на фудбалскиот клуб Тиквеш денеска на официјална пресконференција даде отчет за стореното досега во фудбалската сезона 2017-2018. Председателот на клубот, господинот Миле Масларков, се осврна за постигнувањата во сезоната 2017-2018 со сите потешкоти со кои што клубот се соочи во оваа надпреварувачка сезона. 2017-2018 година Тиквеш, покрај тешките услови што ги имаше на почетокот, успеа да се избори, да направи успех и да заврши
на дел на четврта позиција. По моје видување и по видување на сите во градот, тоа е успешна сезона за Тиквиш, бидејќи беше на самото дно за испаѓање. На крајот на сезоната завршивме успешно. Четврто место за мене е голем успех и се гордеам со тоа. Играчите си го дадоа максимумот. Изигра како што треба, се понаша како што треба. Мислам дека и во наредната сезона ќе биде исто така. Потоа пред фудбалерите и пред управниот одбор говореше и градоначалникот на општина Кавадарци господинот Митко Јанчев, кој потенцираше дека за следната сезона нормално целта ќе биде пласман во највисокиот ранг, но претходно побара од управата на клубот да достави програма, програма која што потоа сите заедно ќе ја разгледуваат, почнувајќи од градоначалникот, од управата на клубот, играчите, медиумите и така натаму и така натаму. Еве што во оваа пригода изјави господинот Јанчев. Како што и пред малку каже председателот на градскиот фудбалски клуб Тиквеш, на четврто место во втора лига, искрено кажано, како градоначалник, која што прва сезона во сум градоначалник и имав честа задоволството да спонзорирам како општина и да заеднички се стремиме кон подобар успех во делот на фудбалот. Сум задоволен за четврто место и можам да кажам вака и пред медиумите и пред управата дека сите трошки кои ќе ги имаме направено за 2017-18 година, средствата се обезбеднени, наредните недела ќе бидат сите трошки покриени и платите дадени, така да сезонот ќе завршим со позитивна нула. Тоа ни дава за право да размислуваме за наредната година, искрено кажано, да правиме буџет и план и програма за да влегуваме во прва лига. Тоа ќе биде мојата определба да градскиот фудбалски клуб Тиквеш влезе во прва лига и конечно да почне Кавадарци да има прва лигаши и да се напроверуваме во прва лига фудбал. За таа работа управата на градскиот фудбалски клуб заедно со спортистите и со фудбалерите кои ќе ги имаме нормално и со управниот одбор ќе има за задача да направат буџет, план, програма и развој за фудбалскиот клуб. Начелно имаме некои податоци, ќе ги видиме тие точно на харти и на бројки, ќе ги одобриме како совет, како општина, заедно со бизнис сектора, за да можеме наредната година да играеме во прва лига. Искрено кажано, прва лига е стварно заслужува Тиквиш да биде и гревата на сега што не е, воопшто не е во прва лига. Тоа повлекува и повеќе работа, повлекува малку стадион да го подобриме, да ги подобриме квалитетите. Меѓутоа, јас имам потполно поверени и во фудбалерите, во раководството на ГПК Тиквиш и нема причина да обструираме таа работа, напротив треба да спомогнеме максимално да придонесеме за да влеземе во прва лига. Исто така користам можноста денеска да се заблагодарам и на Дрекстер Мајер за изразената нивна донација во делот на комплетна опрема за фудбалерите, поточно дресови и опрема за тренирање, која што веќе ја имаат на располагање. Така да ќе бидат малку подолични во делот на опремувањето и во делот на адресовите. Менеджерскиот тим, управниот одбор кој ќе ја направат програмата, ќе сакам да разгледаме заедно. Значи програмата ќе ја гледаме заедно со фудбалерите, со спортистите, со тренери, со управниот одбор и со медиумите. Може да ја гледаме првично неофицијално, откако ќе ја разгледаме и кога ќе имаме, секој ќе има право да даде забелешка, затоа што првичната сума не иде околу 11,5 милиона. Дај Боже да можеме да намалиме сумата и да биде реална. Секој ќе има право да даде забелешка и да биде транспарентно уште пред да носиме на совет да одобриме и да знаеме што очекуваме, како очекуваме и за што ги трошиме наредните пари за да влеземе у прва лига. Кавадаречките џудистки Колева и Милкова викендов ќе учествуваат на Балканијадата во Босна како дел од кадетската репрезентација. По напорните тренинзи кои вродија со плод со одличните резултати и настапи на меѓународните турнири како и на државното првенство, кавадаречките џудистки, членки на џудо клубот Кожувчанка, Розе Милкова и Благица Колева, ќе бидат дел од македонската кадетска репрезентација која овој викенд ќе настапи на Балканското првенство во Бихач, Босна и Херцеговина. Кавадаречките тренери Маријан Колев и Сашко Ангелов, иако нема да бидат дел од делегацијата која ќе патува за Босна, сепак очекуваат од Милкова, која е државен првак во категорија до 52 килограми, и од Колева, која е носител на сребрен медал во категоријата над 70 килограми, да ја представат Македонија, како и џудо клубот Кожувчанка, на највисоко можно ниво. Од двете џудистки се очекува да влезат во борба за медали. И двете покажа
дека се во одлична форма на државното првенство кое се одржа во Прилеп минатата недела и верувам дека токму овие резултати ќе ја зголемат нивната самодоверба која е клучна на ваков тип на надпревари, изјави Маријан Колев, тренер во џудо клубот Кожувчанка. Сончево со умерена облачност, од пладне на повеќе места, нестабилно со пороен дожд и грмежи, особено во западните делови. УВ индекс 7, а температурата ќе се движи до 31 степен Целзиусов. Тоа беа подготвените содржини во денешното издание на Вестите. Благодарам на вниманието, имајте пријатна петочна вечер.